Шо, фамилиите, а сега станете цели, да окренеме лепчето, па почест на обчето. Thank you. На велите пите. Благословен е нашиот Бог, постојано сега и секогаш и во веки веков. Амин. Христос воскресна од мртвите. Со смртта, смртта ја победи, и на оние во гробовите живот, живот и даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта, смртта ја победи, и на оние во гробовите живот, живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта, смртта ја победи, и на оние во гробовите живот, живот им даде. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твоје, да дојде царството Твоје, да биде волята Твоја како на небото, така и на земјата. Хлебот потребен дај ни го денес и прости ни долговите наши, кои ги прештеме на нашите долговници, не уведоме на искушение, но избави ни од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух сега и секогаш и во веки веков. Амин. Да се помолиме на Господа, Господи, помилуй Господи, се Христе Боже наш, благослови го велеп, пшеницата и виното преку Твоја сведух, сега и секогаш, и во веки веков, амин, во слава и чест на славното Твоје воскресение, Господи, се Христе Боже наш, и ги принесуваме овие дарови, преку чии молитви се щедри, прими ова жртва во преднебесниот Твој жртвеник. Амин. Во името на Отецот, и Синот, и Светиот Дух, и ние присни во веки веков, амин, сега и секогаш. Святи мученици, же добре страдалче, стволавше и венчавше ся, молите свяко Господу помиловати ся, душа нашим. Слава Тебе, Христе Боже, а Бог с Тобом похвало, мучеников радование, и же проповед Троица единослушная. Исаије лико и дјева им је во чревје, и роди сина Емануила, Бога же и человека. Восток имја јему, него же величају што дјеву ублажаје. Христос је помеѓу нас и ће биде. Христос е помеѓу нас и ће биде. Смилувај се на нас, Боже, според Твојата голема милост и се молиме. Послушај и помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, што се молиме за високо преосвештениот митрополит наш Петар, за честното свештенство, преподобното монаштво во Христа, дјаконството да си отмири народот Божи. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, што се молиме за мило, живот, мир, здравје и за спасение на Твојот свет чеда, Гоце, Горица, Адријана, Александра, Спасе и сите кои што стојат на молитва. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, зашто си милостиви човек, кој ми Бог и Дебе, слава Ти, вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и веки веков. Амин. Премудрост, Христос, кој воскресна од мртвите со смртта, смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им подари, по молитвите на Неговата Пресвета Непорочна Мајка, Свети Славе и Секогаш, апостоли и пророци, да сите праведни богоци, Јоаким и Јоане на сите свети, да не помилува и спаси, како благи човек, љубе самим. Христос воскресна од мртвите, со смртта, смртта ја победи, и на оние во гробовите живот, живот им даде.
ga svi da zajedno. Hristos voskresna od maratvite, so smrta, smrta ja pobedi, i na oni je vodrobovite, život, život im nade. Hristos voskresna od maratvite, so smrta, smrta ja pobedi, i na oni je vodrobovite, život, život im nade. O molitvite nas, svetite oci naši, Gospodi se Hriste Bože naš, smiluvaj se na nas, amin. U ime to na Otecu, Sinu i Svetiju Duhu. Hristos voskresna, Hristos voskresna, Hristos voskresna. Da se radujeme i duhovno da se veselime vo Gospoda, da se radujeme i da toržestvujeme, zašto denes Hristos voskresna od mrtvite, koji so smrta, smrta je pobedi, i na onije vo grobovite život im poddade. I nam mi podari život veče, pa zatoa i za nas vernicite i nema, nito može da ima pogole, povozvišen i pospasonosen nastan od svetloto Hristovo voskresenije. Овој ден е голем ден, велик ден, ден кој Светата Црква го слави како победа на светлината над темнината, го слави како победа на животот над смртта, како победа на вистината и правдата над лагата и гревот. Велик ден е централен настан во историјата на спасението. Велик ден завзема централно место во православната литургиска година. Овој ден човеколюбивиот Господ Бог го определи за наша најголема радост, зашто во тој ден, преко Христовото воскресение, се измиривме со Господа Бога и одново станавме Синови Божји и наследници на Неговото царство и вечниот живот. Велик ден е најголем празник во Црквата Христова, празник на сите празници и торжество на сите торжества. И токму затоа, целиот христијански свет на најсвечен и торжествен начин го празнува празникот на празниците, светлото Христово воскресение. А вашето пак село го слави велиден како слава на селото, што е повод и годинава вака, бројно да се собереме сите заедно. Овој ден го создаде Господ, да се радуваме и да се веселиме во Него. Нека ви е честита славата и на многу години да го славиме овој голем и свет ден велиден. Христос воскресна и нам ни подари живот вече, поклонувајќи се на тридневното Негово воскресение. Христос воскресна! Христос воскресна! Христос воскресна! Годинава домаќине, брато Боце, со Неговото ценето семејство, а за едната година... Неговиот брат со Златко. Златко. Честито. Мари. И Марина со Златко. Ti te delike, on te ne unuvaš,
tebe trestvo ruma.
raste, i naš život drva raste, na staro skrišno mesto, kaj što si ljube me. I taj naš seke zgasne, i leto tome se sviri, da balke zasviri. Veselo, veselo, ajde si te na oro.